Jonovski. Sam Mojsovski gol. 20:19. Под вторпат пенистерци имаат ракометар. Потош. Митков, таму Темелков. Мојсовски успева да постигне гол. Го превзема ризикот во овие моменти. Прв стрелец е на Пелистер. Негов. Седми гол. 25:22. Мојсовски. Најрасположен до сега во играта на Пелистер. Гол на Мојсовски. Осми него. 26:23. Четири минути до крајот. Со многу ризик е таа зонска одбрана поради многу простор што останува за останатите четворица ракометари ги одржува во надеж амбициите на Пелистер да се пласира во големото финале. Мојсовски кој го постигнува својот 9. И гол на Мојсовски, 29:25. На само минута и 7 секунди до крајот на мечот. Убава акција, без разлика што времето ги притиска, секундите се на страната на ракометарите на Фредериксберг. Мојсовски гол! Се почувствува уште тоа веднаш пудорот на Мојсовски, 31:25, готово крај на регуларните 60 минути. Каква невидена драма во Битола! Невидена драма во Битола, не име јасно и на ракометарите на Фредериксберг. 31:25, повторно екипата на Пелистер, како во дуелот во четврт финалето против Килкис, ке собие да стигне до мечот за титулата преку пеналите. 59 минути ракометарите на Фредериксберг буквално се контролираа долу на терен. Не му дозволи, нема право на грешка. Ова е пета серија. 4-3 до сега по изведувањето на ударите од 7 метри со податокот дека двете екипи по еден седмерец не искористија. Мојсовски, гол! Како да се поколеба за момент кога веќе го излажа голманот Гренин. 4:4, Мојсовски. Драмата продолжува со тоа што сега се шутира пенал за пенал. Нема серија. Малку шанси да се исправи евентуално промашување во промашувањето